Драг наш Стефан, уште еден ден не потсетува на тебе. Повторно се собравме да се присетиме и да ти кажеме колку ни недостасуваш. Копнежот по тебе не стивнува, таа твоја насмевка ни избледува. Со твојата харизма и смисла за хумор ти ни ги остави врежани сите среќни моменти на дружба и река од насмевки, на кои слатко се насмејуваме при самата помисла на тебе. Вечна ти слава, другару наш, почивај во мир. Вака другарите на прерано починатиот Стефан Николов, кој пред 5 години загина во сообраќајна несреќа, си го одбележаа денот на неговиот роден ден, но и го отворија петиот по ред меморијален турнир во тенис, посветен на него. Оваа година имаме повеќе категории во турнирот: црвен, портокалов, зелен тенис, до 12 години, до 14 и до 16 години. Ова е многу добар начин за да се подигне спортскиот дух во сите нас, на граѓаните и на цела држава, да го негуваме повеќе спортот, не само тенисот, и другите спортови останати. На овој начин, оние кои со Стефан ги делеле младешките надежи и соништа, се обидуваат споменот на него да го одржат вечно жив. Целта е, значи, да се оживее сеќавањето, да не стивне сеќавањето за Стефан, и затоа што тој беше посветен на тенисот, го играше како хоби, како спорт, и целта е, значи, да не се заборави сеќавањето на него. Денеска е негов роден ден, на неговиот роден го посветуваме овој турнир. Спомените никогаш не бледеат, исто како и болката кога се губи драг човек, другар. Празнината што остана зад Стефан потсетува на неговото отсуство. Секој роден, секоја прослава, секој одмор, секогаш. Бевме другари уште од најмала возраст, се дружевме се до кобниот ден кога загина во сообраќајка. Јани, Бојан и Стефан се трите жртви на тешката сообраќајна несреќа што пред 5 години се случи на излезот од Скопје. Нивната насмевка и ентузијазам ги продолжуваат големиот број учесници на настаните посветени на нив.